je treta godina kako sme ovdeka во Ожина парк, односно нашата слободна територија Македонија, која што ја прогласивме затоа што сето ова околу нас, што се случува во Република Македонија е всушност окупација, окупаторска диктатура. Меѓутоа на слободната територија, за жал, се случува пред очите и пред камерите на една од најважните институции државни, тоа е Собранијата на Република Македонија, да се случуваат најтешките злосторства, најтешките кражби и дивења. Значи, ова не е прв пат, ние се наоѓаме сега тука пред споменикот на македонските бегалци, Бегиска Македонија, односно плочата што беше искршена, поставена од Светскиот македонски конгрес пред повеќе години. Значи, во Ожина парк, парк кој што е отворен, кој што е посетуван 24 часа дневно, кој што е наспроти Собранијето на Република Македонија, каде што поминуваат и луѓе, каде што патролираат, треба многу повеќе да обрнуваат внимание тие полициски патроли задолжени за јавниот ред и мир. Значи се случија наши три пати наше рушење, значи на кампусот на Бранителите, се случи насилно рушење без претходно известување на две блокади пред Собранијето, кои што беа против овие ништовни договори и уставни измени. Се случи еве сега кршење на плочата. Спрашуваме, значи, дали се тоа некои обични му текнало, што се вели од чист мир, да скрши плоча, или се праќани од највисоки инстанци за да го прават ова, да се уништува секакво обележје што говори за вистината за Македонија и за македонскиот народ и неговата борба за опстој и геноцидот што го преживеал. Тоа е упатено и до надлежните, и до власта нелегитимна, и до службите, односно полицијата, до сите кои што се задолжени овдека да го чуваат редот и мирот, и тој што ќе посегне во вакви, значи, паметници, по кампуси и предмети кои што се ставени во функција на одбрана на народот и државата и суверенитетот на Република Македонија, да ги сноси најтешките санкции, да биде казнет со најстрога казна. Значи, да има посебен третман на тие и во овие услови на окупација, значи, да се применат и други казни кои што не се предвидени при обични рушења, што не е во контекст на ова што ни се случува последните 3 години и повеќе од тоа.